Днес ке бе понову работа посета, е отпочнат проектот ИПА кој е касни со 2-3 месеци, од некои причини надзор, пуштање во работа, значи приоритети, така натаму. Значи сега сме на улица Перо Чичо, Перо Шварц, Сечко Пуженка, еден проект кој исто така е во опфатот да ИПА 4 милиони и 200 илјади евра. А многу значи е, бидејќи ова е стара канализација, луѓето имаат сериозни проблеми, а и патната инфраструктура е доста нарушена. Од таа позиција нема и реконструкција на патната инфраструктура, бидејќи сега прво се постои канализационната инфраструктура и потоа ќе отпочнеме со решавање на патната инфраструктура. Се надевам дека за месец септември и до месец септември, значи до средина септември, толку е дадено и сообраќајната сагласност, бидејќи на секој поединачен проект даваме посебна сообраќајна сагласност, ќе биде завршен овој приоритет. Значи имаме 26 и нешто километри реконструкција на канализационната мрежа, почнат се на неколку фронта, значи во Тодеменол, село Режановце, ова улица приоритет и отпочнуваме со Гладно поле за едно 21 дена, кога ќе се пребацуваме од една позиција на друга позиција. Овој проект ИПА, како кај ше верја, 4 милиони 200, 26 километра, реконструкција и изградба на нова канализација. Да. Значи, оваа дестинација, а целиот проект се завршува за година и половина, 27 километри нова канализациона мрежа или реконструкција на постоечка, односно, падање на старата мрежа и поставување нова по пропозиции, добина, шакти, да немаме регулитација, враќање и така натаму. Значи, решавање на скоро 20% од купната мрежа на канализационниот систем во Куманово.